Министрите за финанси на земјите од еврозоната за прв пат расправаа за мерки за облажување на големиот должнички товар на Грција. Проценето е дека долгот на Грција годинава ми можело да биде 333 милиарди евра, што е околу 180% од незиниот бруто домашен производ. Во исто време, Меѓународниот монетарен фонд смета дека ќе биде многу тешко да се постигне суфицитот, што странските кредитори го утврдија за Грција за да обезбеди на тамошна финансиска помош. Земјите на Еврогрупата досега одбиваа да расправаат за намалување на долгот додека не се изврши долго одложуваната ревизија на ефикасноста на Грција во спроведувањето на мерките за штедење, за да се добијат новите 86 милиарди евра од пакетот за помош одобрен лани. Председателот на Еврогрупата, Јерен Диселблем, призна дека би било фер да се предпостави дека ќе се постави прашањето за одржливоста на долгот на Грција во наредните години. Ништо не е целосно договорено додека не е договорено. Значи, дел од дискусијата во техничките групи, а потоа повторно во Еврогрупата, ќе мора да биде анализата на одржливоста на долгот, рече тој. Затоа, министрите разгледале некои мерки, како, например, подолг рок на отплата и поголеми грејс периоди. Тој додаде дека се уште рано да се каже дали овие мерки ќе бидат прифатени од Меѓународниот монетарен фонд и најави дека министрите ќе се состанат повторно на 24 мај. Грчкиот министер за финанси Еуклид Цакалотос по состанокот во Брисел изјави дека е уверен оти до тогаш ќе може да има договор за мерките за олеснување на долгот на Грција. Сега има повеќе играчи кои сакаат решение од играчи кои не сакаат решение. Тоа не значи дека сите несогласувања се надминати. Имаме уште две недели да ги испегламе некои несогласувања, рече тој. Времето е од суштинско значење за премиерот на Грција Алексис Ципрас, чија влада до јули треба да исплати долг од 2 милиарди и 300 милиони евра. Ципрас ја поздрави одлуката на Еврогрупата, наведувајќи дека таа е позитивна за инвеститорите, пазарот и грчкиот народ. Еврогрупата се состана откако Грчкото собрание ги одобри реформите во пензискиот и даночниот систем. Овие реформи значително ќе го зголемат данокот на приходите и затоа наидоа на жесток отпор од синдикатите кои покренаа протести и штрајкови. Грчката економија е во големи тешкоти по 6-годишното намалување на буџетот, што го побараа кредиторите за да се намали товарот на јавниот долг на таа земја. На Грција и се необходни кредити, бидејќи во 2010 година беше исклучено од меѓународниот кредитен пазар поради загриженоста на инвеститорите за незините јавни финанси. Околу четвртина од работната сила во Грција е невработена.